И кое е правото на таа заедница да го пали знамето на носечката заедница, односно на македонскиот народ и на македонската држава? Тоа го оправдуваш ли? Еве ми пишува некој од тие Албанците, вика, и у Њу Йорк го блокирале Менхетан. Не, не. Па ја да го прашам, а пукавте ли со автоматски пушки на Менхетан? Тоа е моето прашање. Дај прати ми некое видео, друже, од Менхетан како пукате со автоматски пушки. И да ти кажам друго нешто за Менхетан. Таму се прославуваат различностите на малцинствата. И затоа малцинствата добиваат таков простор, бидејќи живеат луѓе од цел свет. И Њу Йорк е мултинационален град. Во Њу Йорк немало војна на Албанците со Американците пред 20 години, па да пукаат со истите автоматски пушки со кои што во 2001 година пукаа против Македонците. Тоа е разликата, друже. Не ми смета да славите, ми смета да дивеете, а тоа е цивилизациска разлика. Не знам дали се разбираме. Во Њу Йорк знаеш ли како се слави? Може на други приказки да кажувате. Кога се најавува слава или протест, искача полицијата на Њу Йорк, става рамки и ти вика: „Овде влези, тука протестирај.“ Да не мислиш на улици дека протестираат. Не смееш метар да мрднеш од оградата. А да не збориме за оружје да извадиш, толку е. Тука завршува твојата приказка. Тоа ли се европски вредности? Тоа ли се амерички вредности? Оваа држава ги има инкорпорирано правата на сите заедници и секој ги има истите права. А ова не се права, ова е дивеење. И кое е правото на таа заедница да го пали знамето на носечката заедница, односно на македонскиот народ и на македонската држава? Тоа го оправдуваш ли?